Не така одамна, овој објект во центарот на Новаци беше грда рушевина. Денеска токму овој објект кој општината со буџетски пари го реновираше, прерасна во младински културен центар, а просторот внатре комплетно го облагороди Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион, како дел од 10-те објекти финансирани од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието и руралниот развој. Општината учествуваше со 5 милиони 800 илјади денари, додека интериерното уредување чини 2,5 милиони денари. По заслуга на Управата за јавни приходи, кој ни го отстапи и со потврда на Владата на Република Македонија, е препишано во сопственост на Општина Новаци и ние презедовме една акција да го уредиме овој простор. Со наши средства, со средства од буџетот на општината се вложени околу 5 милиони 800 илјади денари, а овој намештај тука и опремувањето што го гледаме, тоа е по заслуга на Пелагонискиот регионален центар. Ваков објект, собиралиште на младите умови во Новаци немаше. Сега оваа општина доби катче за социјализација и креативно дружење на младите, а и простор погоден за разни настани, културни, едукативни, забавни и слично. Денеска практично можеме да кажеме дека овој објект е функционален, односно создадовме услови за во него да се одвива ама баш целиот социјален, општествен, би рекла, живот во општината Новаци. Станува збор за комплетно опремување на две мултинаменски сали, кои што можат да соберат околу 50-тина приматели, нели, 50-тина посетители во секоја од салите, две работни простори, еден клуб за пензионери, се разбира сите оние пропратни содржини, санитарни јазли, предсобја и така натака. Една од просториите на приземниот дел е наменет за пензионерскиот клуб во Новаци, покрај деловните простории кои општината ги издава под закуп, со буџетски пари покриено и ДДВ-то на вкупната сума од интериерното уредување.